Koran. Odlično. Kaj je bilo dalje na televiziji? Ni na nekom portalu. Na portalu, na večer. Aha, aha. Bez klinika, viš kaj? Isto i se potakne, še bi rekli. Isto i se. Ama to romani da je spakovan, da je napravljena vrata.
Vajca. Повише се разболја луѓето во мозок него у здравје пичко мато. Абе нема ништо од ова. А бега таму ота политика писа си јебале мајгата. Јаш една маска 35 денара, а потека 3 денара беше пред ова. Италија знаеш ли зашто умрае толку? Постав народ. Денеска дојде, денеска иде. Ова бе тја чин са чинам бутон. Шта филам иша? Шта филам? Thank you.
Pa to čak od kaj ti je? Maj ti je. Dobri futbol.